Словенија ќе донира комунални возила на Штип. Ова денес го најави лично амбасадорот на Словенија во Македонија Милан Јазбец при денешната работна средба со градоначалникот Бочварски. Разговарали смо о Разговаравме за проекти, бизнис, економија, култура и наука, но конкретно се задржавме за проектот поврзан со екологија и комунална инфраструктура. Значи, зборувавме за набавка на машина за чистење и комунални возила. Ова е сега прва фаза, односно првите разговори за овој проект. Ту прва фазата, прве могучности разговора. Градоначалникот го потврди договореното со словенечкиот амбасадор. Во делот на комуналната инфраструктура, директорот на јавното претпријатие веќе е во преговори преку нивното здружение за набавка на возила за чистење на смет во Штип, кој што исто така една од можностите е тие да бидат набавени преку Република Словенија, преку грант од Република Словенија исто така, што значи дека Република Словенија е еден од клучните партнери, наши соработници на Република Македонија. Ова не е прв заеднички проект на Штип со Република Словенија. Претходно општината доби грант од словенечката влада за преадаптација на филтер станицата.